Петок пред бидовските советници ќе се најдат и две точки за спортот во Битола. Се очекува да биде донесена одлука на ФК Певди Стара Битола да му се додадат финансиски средства во износ од 1,5 милион денари од буџетот на општина Битола за доадаптација и санирање на соблекувалните во подтрибинскиот простор на јужната трибина. Со одлуката ќе биде задолжен ФК Пелистер да достави повратна информација и извештај за користењето на доделените финансиски средства. На истата седница, според предложениот дневен ред, ќе се најди точката за носење одлука за продажба на доминантен пакет на акции во собственост на Општина Битола во Друштвото за спортски дејности Ракометен клуб Битола. Со таа одлука ќе се утврдува продажбата на доминантниот пакет на акции 51% во собственост на Општина Битола во Друштвото за спортски дејности по пат на јавно надавање со објава на јавен повик за поднесување на понуди. Право на учество на јавниот повик имаат сите домашни и странски физички и правни лица. Вкупната вредност на цената на акциите во собственост на Општина Битола во Друштвото 100% е минимум 1.537.500 денари, односно 6.150 денари по акција. Основен критериум за избор ќе биде највисокиот понуден износ на минимум годишно вложување за временски период од 3 години, при што процентуално ќе вложува во вкупен буџет не понизок од 300.000 евра годишно во денарска противредност, согласно средниот курс на Народна банка. После 3 години да се спроведе постапка за продажба на дополнителните 25% од акциите, собственост на Општината и процентуално учество во финансирањето во следниот период. Купувачот на доминантниот пакет на акции од 51% има обврска да ги докупи 25% од акциите после третата година, доколку нема друг купувач. По спроведената постапка, Советот на Општина Битола на предлог на градоначалникот на Општина Битола ќе донесе одлука за избор и склучување на договорот за продажба на акциите со најповолниот понудувач, во која ќе се утврди начинот на продажба согласно Законот за хартии од вредност.